nisam rekao da to je jednak dobra poraka, neka se pak među versijom Bibla i svoj život je među nas dobar, no bi rekao da se povaš može da vidne i už se podoba i isto tako možemo da rečem da je nije kako već se podobare, često tako se slikavamo s poslovanjem i se nadamo da se povaš imamo jedna dobra i posljedna poraka da se po našoj vjernici Немам многу што да додадам, спомена во моето воведно обраќање дека нашата земја е успешен пример кој гради мултиетничко, мултилингвистичко, мултирелигиозно општество и за самата посета во овој момент кога цврстов чекориме по патот на европските и евроатлантските интеграции е точно признание и потврда дека се наоѓаме на вистинскиот пат. И јас да додадам мултиконфесионално и мултирелигијско ни општество. Ние се гордееме со тоа, тоа е нашето богатство. Овој пат со посетата на неговата светост, папата Франциск, верувам дека само тоа ќе биде потврдено. И всушност уште во самата најава на неговото доаѓање тоа е потврдено. Со многу позитивна енергија сите верски лидери прифатија Христос. Сите се радуваат на неговото присуство. Сите знаеме дека во нашата земја си учествуваме во меѓуседното празнување на верските празници. Со тоа изразуваме почит, а кога е првиот човек на римокатоличката црква, папата, светиот отец овде, верувам дека и тоа ќе не собере уште еднаш сите заедно. Сада и во иднина го надоградуваме тоа наше меѓуверско единство, соработка која што постои во земјата, заради тоа што, како што реков, тоа е наше богатство и тоа е наша предност. И верувам само уште еднаш ќе го зајакнуваме, ќе зборуваме за неговите вредности, кои што како предност во иднината ќе го користи како држава и како општество.